Честитки за Младен Прсиќ, за Почитувани гости овде вечерва присутни, почитувани домаќини. Навистина, ова е едно мало чудо кое што се случува овде во Струмица, во кое што овие последни пет дена за него зборуваше цела Македонија. Дозволете да ви кажам дека сум многу горд што се организира овој меѓународен гастрономски натпревар токму во мојата Струмица, за кое што посебно ми е драго. Присуството на високите делегации од амбасадите и високите екселенции кои што се вечерва овде, навистина дава дополнително значење на настанот, но најголемото значење го давате вие, учесниците на овој меѓународен натпревар, за што ви сум благодарен и се надевам убави спомени понесувате овде од мојата Струмица. Сакам исто да им се заблагодарам на високите претставници или да ги кажам мајстори на готвењето кои што се вечерва овде со нас, не само оние што беа наградени, кои што се вкрстуваат во групата на мајстори на готвењето, туку на врвните професионалци кои што навистина се овде да го водат овој натпревар. Ви благодарам што сте во Струмица со нас. Преку вториот гастрономски меѓународен натпревар што се одржува токму овде во Струмица, дефинитивно Струмица се става на гастрономската мапа во светот, за што лично јас, а и моите сограѓани овде во Струмица се многу радосни. Да им честитам на сите наградени кои што добија награди, но да им честитам и на сите учесници. Се надевам дека изградивте големи пријателства овде, дека ќе понесете убави спомени од нашата Струмица и секако ве поканувам да ја посетите Струмица секогаш кога ќе можете повторно во вашиот живот. И на крајот, секако, големо благодарам и од мое име и од името на владата за оваа прекрасна манифестација, пред се на организаторите на настанот, секако на спонзорите, заради тоа што знам дека без оваа работа ништо не бива. Ви благодарам на сите.